можам словено да кажам со виртуозот на хармоника Мишел Трајковски се дружиме денеска. Голем повод имаме и навистина ми е драго што некако Мишел со тебе ќе заокружиме јутринската и генерално нели оваа 2022 година овде во Телно што се несува до нашава дружба тука и навистина ми е драго што има и со што да се пофалиш, односно со она што ти го создаваш, секогаш е убаво квалитетно и секогаш е специфично. Можам словено да кажам добро дојде. Како си? Растрчан периодов? Одлично, работиме со полна пареја и ето да запорам оваа година со гостувањето кај тебе. Така. Благодарам што е така. Рековме пред 2-3 дена кога беше промоцијата. Сепак се одлучи за промоција. Некако после короната мора со полна пареја и да се работи, и да се промовира, и нели да се создава нова музика, а и да се настапува. Така што тоа е случај и со тебе. И навистина имаше интересна промоција, но сето тоа што го промовираше имавме можност во неколку минутки да го видиме. Дефинитивно спотот ќе си го најдат за Сиеста на YouTube. Ајде малку околу создавањето на Сиеста, овој нов сингл, а и создавањето на спотот, прилично интересен. Епа, ајде да започнам со... Најпрво ја создадовме композицијата како аудио, со Иван Кукич на бас-гитара, Але Рамчевски на гитара, Ратко Даутовски ударни инструменти и Антонио Тимчевски на клавиатури. Снимено е во XL студио Момировски, поздрав до целата екипа. Го снимивме како аудио материјал, го чувавме неколку месеци, се среднав со Ранко Бубамара, случајно во лептокарија на улица. Имаше желба да ја слушне инструменталката, чисто онака за него приватно, ја слушне и ми се јави дека што туку ја емитува на радио Бубамара. Како што бива кај Ранко. Да, тоа е Ранко. И тоа ме натера и ме мотивираше да што поскоро снимиме видеоспот. Така е. И тоа не било како видеоспот, со приказна, со содржина и со интересни актери, буквално актери. Слободно можам да кажам дека тоа се наши македонски легенди. Прво, види, прилично е тешко да ги убедиш да учествуваат во било какво дополнително снимање. Тоа беше првото прашање од страна на многу луѓе. Па нормално. Како успеа да ги собереш сите во еден спот? Да, во еден спот, така е. Пред се сме близки пријатели, а потоа соработници. Јас имав таа можност да бидам дел на еден настап на Игор Джамбазов на Златна Бубамара. Заедно настапихме со една нумера. Наскоро работиме и на нешто ново. Со Дац предходно снимивме една песна со Дац и Александар. Да. Со Васко Тодоров, да бидам искрен, не се познав. Не сме снимили уште песна. Директно го побарав на телефон, го добив бројот, кога му раскажав за што точно станува збор, му го испратив сценариото, точно виде за што станува збор, ја слушна инструменталката и без размислување прифати да биде дел. Бидејќи знам дека ти имаш удел во создавањето на спотот, и тебе ќе те прашам како ви успеа да ги скротите, да можете во дадениот термин да го сработите тоа, затоа што сите нели се познати по оние случувања и моменти кои што се непредвидливи. Нормално си го носат со себе. Работевме во различни термини, со цел да успееме да постигнеме. Ако си ги споел сите тројца заедно, не завршуваш со снимање. Само со смеење. Секако, да. Имав преголемо искуство, за мене беше нешто неописливо што се случуваше и успеав ете да ги собереме сите во еден видеозапис во различни термини нормално и се надевам дека го постигнавме оној резултат што го посакувавме. Да, дефинитивно. Првенствено има убава приказна, а и самиот сингл, самата нумера, нели си го вози, како што викаме целото видео. Сиеста, специфично, иако нели долги години си присутен претежно на фолк сцената и очекуваме од тебе секогаш да биде нешто поврзано со фолкот, па може би и нели со преработки сега се модерни изминативе години на старите македонски песни, а ти изненадуваш со некој друг стил малку поразлично. Откаде желбата да се нели направи нешто поразлично? Приказната или се презасити од фолков малку? Не, па да смениш. Не се презасити. Тоа е наше и тоа ќе го негуваме секогаш и секаде. Еве синоќа имав настап со Ефто Пупиновски, свиревме наша авторска македонска традиционална музика. Пред 2 дена со Наум Петревски имав настап во ресторан Ив.
Така што мојата приказна со овој малку поразличен стил, како што кажа, започна пред 4 години со создавањето на Тарантино Джез како, како композиција, каде што и таму гледачите и слушателите имаа можност да видат неколку мина актери од македонската сцена. Решив да биде тоа малку поразлично и да биде лесно за ово. Добро, а целта на овие песни е учество на, да речеме, фестивали World Music во регионот, па и бога ми малку пошироко, или нешто друго? Да, бидејќи паралелно работевме и на музички албум со Джамбо Агушев, нашиот најпознат трубач. Ние настапивме на неколку фестивали во, во Франција, во Романија, бевме во Србија и наша цел е и во 2023 година да, да настапуваме надвор од Македонија на фестивали. И затоа и продолжив да, да ја создавам оваа музика, бидејќи сметам дека е доста добра за, за таков тип на, на фестивали. Мислам дека ќе им биде доста интересно на луѓето, бидејќи првите впечатоци на тие фестивали беа одлични. Да, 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 да. Па и претпоставав дека целта е нели тоа, затоа што веќе светот го освоивте со народната музика, со оглед на тоа дека безброј гостување по Австралија, по Америка, веќе за Австралија се најавува сигурно следната година. Да, на 15 февруари веќе ќе бидам во, во Австралија, започнуваме Сиднеј, Мелбурн, Волонгок, Перт и така натаму, што е доказ дека и понатаму ќе негуваме македонската музика кај, да, кај, да, кај нашите во, во, во Австралија. Така е. Само сакам да те прашам, има еден маскиран во спотот. Добре. Па ако смееме да кажеме кој е? Да. Еве значи, се појави. И сега на, баш ми дојде прашањето. Сега, на крајот од видеозаписот откриваме кој е кој е. Односно може да откриеме, бидејќи веќе многумина и го, го видоа овој видеозапис. Тоа е всушност Игор Джамбазов, човекот која носи девојката, односно Марија Лазарова, ја носи во барот да се надпреварува и наводно ја чека надбор и пуши цигара, но тоа е човекот кој потајно гласа и ја следи таму додека. Ги следи сите незини чекори, како и на сцената, така и во незиниот живот и прави се да она, да она стане... Која беше идејата за тоа? Да има еден маскиран и приказнава генерално? Имав јас една идеја во однос на сценариото. Напишав некој десетина реченици како, како би изгледало, но сепак тоа го испратив на професионален сценарист Никола Кузелов и го изфилува онака баш како што треба филмски. Инако да не заборавам, дел од екипата на овој видеозапис е Дарко Јовановски со камера, Маријан Гавриловски како режисер. И имахме уште еден главен гостин во таа екипа, тоа е мојот брат, Госе Трековски, кој исто така дипломиран режисер и ни помогна буквално да добиеме едно мини филмче. Со ваква екипа ти немаш проблеми за нови спотови и за работа понатаму на нов материјал. Но еве зборувавме само за работа, малку и приватно, ајде, во минута две. Ајде. Кога ќе го гасиш телефонот? На 3 јануари. На 3. Ама најверојатно ќе мора на 4 да го клучиме. Па. Какви се плановите за малку одмор? Веројатно ќе најдеш време. Како сакаш да си го поминеш одморот после нова година и како да се опуштиш? Бидејќи секој ден бевме со, со ангажмани и се уште сме и вечерва настапуваме со Наум Петревски повторно. Утре имаме денска свирка во ИФ, а вечерта свириме на плоштад во, во Охрид за дочекот на новата година. Со Ефто Пупиновски и со Миле Кузмановски. На први повторно се враќаме во Скопје, а на втори сме повторно со Наум Петревски во Струмица, што значи трети е денот за, за гасење, за гасење на телефон и сакам да ги поминам божитните празници дома, да одмориме, а после стара нова година ќе се вратиме повторно на овие стари патеки. Но малце по-лабаво, дефинитивно. Слушай, февруари е за лабаво, така да до стара нова година нема одмор. Февруари, кај мене е Австралија, така... После Австралија, да, па добро. Ето во Австралија, веројатно, малко ќе пододмориш. Да, да, да. Сега ова година порано е Великден. Види, се жалевме дека сме затворени две години со короната. Сега сме турбо, така е. Благодарам многу за одвоеното време, многу успеси и тука сме се разбери и следната година со се оно што е ново од тебе. Благодарам на поканата и ќе се видиме за брзо со некои нови материјали. Така е.